Министерството за култура смета дека некои институции, како музичкиот ансамбл во Тетово, се вишок и треба да се преиспитаат или спојат, изјави во емисијата Пастел на ТВ21 директорот на ансамблот Блерим Ќамили. Поради тоа, според него, иако побарале вработувања, тие не биле одобрени. Ne kemi kërkuar 20 artistë. Nga ato 20 artistë, nga 24 punësime, 20 janë artistë kor dhe tjerët janë një administrator. Pra, ne kemi kërkuar vetëm një administrator për arsye se ne shohim vullnetin e kolegëve tanë dhe ne mendojmë se me një administrator dhe një ekonomist dhe një jurist në të ardhmen me bashkëpunim të bukur me kolegët tanë, nuk kemi nevojë ta ngarkojmë ne buxhetin me administrator. За ова прашање реагираше владеачката коалиција ВЛЕН. Велат дека додека другите шират паника и дезинформации, ВЛЕН работи со факти и конкретни чекори за албанската култура. Уверуваат дека музичкиот ансамбл во Тетово нема да се затвори, туку напротив, ќе се зајакне со вработување на 20 уметници. Музичкиот ансамбл во Тетово не само што не е загрозен, туку напротив се зајакнува. Во моментов интензивно се работи на комплетирање на документацијата за целосно функционализирање на оваа институција, вклучувајќи и вработување на околу 20 уметници во првата фаза. Министерството за култура за 11 мај најави одржување на јавна дебата за нацрт стратегијата за развој на културата 2026-2030. Раководството на музичкиот ансамбл се надева дека ќе бидат земени предвид забелешките што ги испратиле. Инаку во музичкиот ансамбл во Тетово моментално има само двајца вработени и директорот. Оваа институција е основана со владина одлука во март 2018 година, додека првите вработувања се реализирани во 2019 година.